Добар ден, почитувани, стартува магазинот за родителство за практично родителство 0+ месеци на телевизија Телма. Оваа учебна година учениците во Франција седнаа во клупа без своите мобилни телефони, бидејќи францускиот парламент усвои закон со кој што се забранува носењето мобилни телефони во основните училишта. Како изгледаат училиштата без телефони е темата на која што денеска ќе зборуваме со Лорен Изел, педагошки директор на Француското интернационално училиште во Скопје, ЕФИС. Добре ми дојдовте. Добар ден. И Билјана Зашаровска-Кракутовска, административен директор, исто така во Француското интернационално училиште. Навистина ми е драго што денеска сте тука, наши гости, што ќе поразговараме на оваа интересна тема. Францускиот парламент донесе забрана за мобилни телефони за време на училишните активности, за време на часовите во училиштата, пред се во основните училишта и не само на мобилни телефони, туку и на таблети и останатите електронски уреди кои што се може да се поврзат со интернет. Па каква беше реакцијата на учениците во француските училишта, но и на родителите, бидејќи понекогаш и тие сакаат да бидат во контакт со своите деца? Donc la nouvelle loi qui interdit l'utilisation des portables, mais aussi des tablettes et autres instruments, n'est-ce pas, qui peuvent produire de l'Internet dans les écoles françaises, a été appliquée en France. Maintenant, la question, c'est quelle était la réaction des élèves, mais surtout des parents qui aimeraient bien communiquer avec les élèves pendant le temps scolaire. Vous parlez de la France ou de... De la France. De la part des parents, je pense que les parents étaient plutôt contents qu'une institution limite l'utilisation des téléphones. Може би имаше поголемо задоволство, бидејќи отколку незадоволство, бидејќи беа задоволни дека една институција сепак се грижи за квалитетот на наставата. Maintenant, évidemment, du côté des élèves, je pense qu'il y a eu plus de réticence parce que pour beaucoup d'adolescents, le téléphone, c'est comme un troisième bras. Што се однесува до учениците, не оделеа задоволството на родителите, бидејќи за нив во Франција употребата на мобилните телефони им е како трета рака. Alors, j'ajouterais que peut-être que la principale difficulté était de mettre en œuvre la loi concrètement dans les établissements. Но мислам дека сепак најголемиот предизвик беше законот да се почитува во училиштата. Така, дали учениците можат со себе да ги донесат мобилните телефони во училиште? Каде ги чуваат, доколку не смеат да ги внесат? И како наставниците можат да контролираат дали учениците ги почитуваат правилата? Est-ce que les élèves peuvent apporter les portables à l'école? Si oui, où est-ce qu'ils les gardent? Et comment les professeurs peuvent vérifier si la loi, c'est-à-dire le règlement qui a été instauré, est appliqué? Alors, il me semble que les élèves ont le droit d'amener l'appareil, mais que les appareils doivent être éteints sur les temps de classe. Мислам дека учениците можат да донесат мобилен телефон, но тој треба да биде исклучен за време на часовите во училиштето. Après, il est difficile sur le temps de classe, si les téléphones ne sonnent pas, on ne peut pas avoir la certitude que les téléphones sont éteints. Par contre, si un téléphone sonne, on a le droit de le confisquer. Значи, наставниците предпоставуваат дека телефоните се исклучени, но ако некој телефон зазвони, имаат право да го конфискуваат. Le plus difficile c'est plus sur ces temps d'interclasse, quand on passe d'une salle de classe à une autre, pendant les récréations, où là, mettre en œuvre la loi est plus compliqué. Значи, полесно е да се спроведе законот за време на часовите, но многу е потешко помеѓу часовите, кога има преселба од еден во друг кабинет или една во друга училна, тогаш е вистински предизвик законот да се почитува. Pardon, j'ajouterais qu'en fait, dans le décret, dans la loi, on indique que en fait, chaque établissement doit mettre en œuvre à sa manière cette во законот се прецизира дека секое училиште на свој начин
треба да овозможи да се почитува законот. Така, да најде решение да за да се најде почитува решение, да. законот. Што значи дека законот не се однесува само на училишните часови, туку и на одморите, значи времето помеѓу часовите, за време на училишниот ручек исто така. Donc, la loi n'est pas seulement pendant les cours, mais aussi pendant les récréations. Est-ce que c'est valable aussi pendant la pause? Важи ли за сите училишни простории? Normalement, oui. Oui, oui. Нормално, да. Важи за сите училишни простории, за време на одморите, да. Така. Вие во Француското интернационално училиште го спроведовте овој закон од минатата година, значи малку порано од француските училишта. Каква беше реакцијата? Точно ли е дека имавте бунт кај децата од погорните оделенија, од 6 оделенија нагоре? Vous, à l'école française internationale, vous êtes allé un peu en avant. Et c'est l'année dernière, l'année scolaire qui est passée, donc vous avez introduit l'interdiction des portables à l'école. Alors, comment cela s'est passé chez vous et comment les élèves qui sont au collège ont réagi à tout cela? Alors, la mise en place de cette, c'était pas une loi, hein, c'est juste une partie du règlement. La mise en place s'est faite parce qu'on a constaté que les élèves de collège, sur les temps de récré ou sur les temps d'interclasse, étaient tous sur leur écran. Зошто го воведовме ние тоа во Француското интернационално училиште, бидејќи ни стана повеќе од очигледно дека за време на одморите или пак за време на поминување од еден во друг кабинет, учениците цело време беа свртени кон нивните мобилни телефони. Du coup, les enseignantes de collège ont demandé à ce que les élèves n'amènent plus leur portable, mais je dirais que là où les enseignantes ont eu un rôle important, c'est qu'elles ont proposé d'autres activités aux élèves. Бидејќи тоа беше на иницијатива на професорите од 6 до 9, тие исто така направија и олеснително нешто што предложија заменски активности. Значи, како да не го гледаат телефонот, што друго би правеле? Alors la première réaction ce sont des adolescents, donc leur première réaction évidemment a été d'être un peu grincheux par rapport à cette mesure. Првата реакција секако беше бунтовна, малку бунтовна на таа мерка што ја поведовме. Mais au final, comme les enseignantes avaient proposé d'autres activités, petit à petit, les élèves se sont faits à cette interdiction. Et je dirais qu'au bout de 15 jours, il n'y a quasiment plus aucun élève qui nous demandait d'utiliser les portables. Ils faisaient autre chose. Значи, бидејќи имаше предлог на други активности кои постепено се внесуваат во тоа слободно време, ни требаше едно 15 на дена за децата да се оттргнат. Само 15 на дена? 15 на дена и да почнат да неколку месеци. 15 на дена за работите да си легнат и да нема проблеми. И évidemment, денес е така. Et je dirais que le gros avantage des activités qui avaient été proposées, hein, c'était des jeux de société, c'était des jeux de cartes, c'est qu'en fait ça a permis aux élèves de collège de nouer des liens et de mieux se connaître. Значи, што беше предложено? Друштвени игри, повеќе игри со карти, едукативни, и всушност приметивме дека на тој начин децата повеќе направија социјални врски меѓу себе, повеќе се дружеа. Така. Да. Тоа е една од причините поради која што децата не дружат меѓу себе кога се постојано на мобилен телефон. А која беше целта што во Франција беше овој закон беше донесен? Дали во прашање беше јавното здравје или пак борбата против малтретирањето на учениците по пат на интернет? Тие знаат меѓусебно да се снимаат, па потоа да ги објавуваат снимките на социјални мрежи. Est-ce que vous êtes au courant, en France, la loi, est-ce qu'elle est portée parce que justement le ministère est inquiet pour la santé des élèves ou c'est pour une sorte, pour les protéger, je dirais, d'une certaine violence vidéo qui s'est assez répandue dans toutes les écoles dans le monde, pas seulement en France ou ici? Moi, je pense qu'il y a les deux aspects qui sont pris en compte dans cette loi. Мислам дека и двата аспекти што ги кажавте се земени во обзир.
À la fois pour se dire que l'école, ça peut être un petit peu un lieu où tout ce qu'on fait d'habitude dans la vie quotidienne, ben, on le met un petit peu de côté pour faire autre chose, pour apprendre d'autres choses. Прво, зашто, да речеме, училиштето секако е една средина во која кога влегуваме правиме нешто друго, различито од тоа што го правиме дома. Je pense aussi que sur ces histoires de harcèlement sur Facebook ou sur les réseaux sociaux, c'est une manière aussi de limiter certaines actions des élèves. И исто така, нели, и второто што го кажавте, на некој начин да се ограничи насилството, видео, интернет, нели, тоа што е во последно време доста актуелно по социјалните мрежи. Mais malheureusement pour les histoires de harcèlement sur les réseaux sociaux, je pense que les choses se jouent beaucoup à la maison, le soir, dans des moments où l'institution scolaire ne peut pas agir. Но секако насилството меѓу учениците во училиштето во голем дел е исклучено и се исклучува, но она што се случува дома, тоа потешко може да се исклучи, тоа што е надвор од доменот на училиштето, не? Така. А во однос на часовите без мобилни телефони, што велат наставниците? Какво е нивното искуство? Еве, вие веќе спроведувате повеќе од година дена еден ваков концепт, часови без мобилни телефони. Што велат наставниците? Qu'est-ce que les professeurs disent de cette interdiction des portables à l'école? Donc, chez vous, à l'école française, il n'y a plus de portables. Alors, comment les professeurs se sentent-ils? Quelle est la réaction des professeurs? De toute façon, je pense que les professeurs considèrent, que ce soit en France ou que ce soit à l'EFIS, considèrent l'utilisation, la surutilisation des portables comme un fléau, hein, comme les parents considèrent aussi qu'un enfant qui est tout le temps sur son portable, c'est quand même pas ce qu'on souhaite pour son enfant. Професорите исто како и родителите, нели, во француското училиште сметаат дека претераната употреба на интернетот, особено, нели, на мобилниот телефон, не влијае добро на здравјето на детето и задоволни се. Et donc les enseignants sont favorables à cette mesure. Je dirais que plus important a été la réaction des élèves au bout d'un certain temps qui finalement ils sont peu nombreux, mais finalement ils ont dit aux enseignants interdire les portables à l'école, c'était une bonne idée parce qu'on a fait autre chose et on a fait des choses qui nous permettaient de mieux nous connaître. Donc, Исто така и учениците после одредено време, како што кажав, нели, беа задоволни, бидејќи сватија дека има и друго нешто за правење и самите велат, добро, откривме и нешто друго. Така. Значи, наставата се одвива на таков начин многу посмирено, многу подобро. Дали сметате дека овој концепт за забрана на користење на мобилните телефони во училиштата би можела да се sprovedi во земји како што е Македонија? Est-ce que vous pensez que ce même concept d'interdiction des portables à l'école peut être aussi introduit et fait en Macédoine, dans les écoles en Macédoine? Idéalement, je trouve que ce serait une bonne idée de limiter en fait l'utilisation des téléphones. La grande difficulté, c'est de convaincre les élèves. Et pour convaincre les élèves, il faut pouvoir leur proposer d'autres choses, d'autres activités. Мислам дека идеално би било тоа да се направи во Македонија, но секако треба да се убедат учениците, а за да се убедат треба да им се понуди замена. Како да го користат времето, нели, помеѓу одморите, помеѓу часовите. Тоа е тоа. Така, тоа е клучно. Зборуваме за Француското интернационално училиште во Скопје. Кои се критериумите најнапред за упис во ова училиште? Дали предзнаењето на францускиот јазик е неопходно? Quand on parle de l'école française internationale de Skopje, quels sont les critères pour s'inscrire et est-ce que la connaissance de la langue française est quelque chose qui est primordial?
Je ne pense pas qu'il y ait de critères particuliers pour s'inscrire dans notre école. Особени критериуми нема за да се запишете во Француското интернационално училиште во Скопје. Et par rapport à la connaissance du français, il n'y a pas non plus d'obligation d'avoir de base linguistique en français. Не е необходно за да влезете во училиштето да имате претходно знаење на француски јазик. D'une part parce que lorsqu'on rentre en classe de maternelle, le langage va se construire pendant les 2 ou 3 années de classe de maternelle. Кога ученикот влегува особено во градинката, за 2-3 месеци веќе се учи еден богат вокабулар на кој детето почнува да комуницира. Et puis parce que l'école met en place aussi un programme d'aide et de soutien pour les élèves qui arrivent un petit peu plus tard dans l'établissement. А за учениците кои подоцна ќе се вклучат во основното од прво па нагоре, имаме како да кажам забрзани курсови по јазик кои овозможуваат ако не за 3 барем за 6 месеци да се постигне едно завидно ниво кое нели овозможува понатаму нормално следење на наставата. Нормално следење, да. А во однос на наставната програма, односно начинот на кој што учат децата во француските училишта, со тоа и во Француското интернационално училиште. Како изгледа? Дали имаат многу практична работа, експерименти на часовите? Еве тука кај нас се применува оној озогласен Кембридж. На каков начин се учи тука? Donc, à l'école française, est-ce qu'il y a beaucoup d'expérimentation faite à l'école? Parce que chez nous, en Macédoine, il y a cette méthode Cambridge qui n'est pas une méthode très réussie et elle n'est pas très populaire. Ouais. Voilà. Comment ça se passe à l'école française? L'expérimentation, tout dépend de ce qu'on entend par ce mot. Значи, се зависи што подразбираме под тој експеримент во училиштето, не? Lorsque j'étais au Vietnam, je voyais beaucoup d'affiches avec des enfants de 4 ans déguisés avec une blouse de scientifique, des lunettes et puis les cheveux. Enfin... Кога работев во француското училиште во Виетнам, имаше постојано постери на кои гледав деца облечени во бели блузи, со очила, нагоре косата, како Айнштайн, нели, и кои правеа некакви експерименти. Voilà, il fallait que ça corresponde à l'image qu'on se fait du chercheur. Значи ова одговара на сликата која секој од нас ја замислува на истражувач. Alors, je pense que quand on appelle expérimentation ou observation, ça peut être des choses très très simples où l'adulte, où le rôle de l'adulte est de peut-être d'orienter un petit peu le regard de l'enfant et même tout petit pour qu'il soit attentif à certaines choses qui l'entourent. Значи кога зборуваме за да се направи обид, експеримент, наблюдување, важна е улогата на возрастниот, на учителот да го насочи детето, но сето друго треба ученикот сам да го направи. Всушност искуството. Така. Voilà, ici on parle de l'enseignement des sciences à l'école primaire par exemple, les recommandations du ministère sont qu'on peut faire des sciences avec du petit matériel et faire observer, faire conclure les élèves sur un tas de choses, sur la matière, sur le monde du vivant, sur l'énergie, en mettant en place des procédés, des dispositifs très, très simples et peu coûteux. Што се однесува до основното училиште, да, може да се прават обиди, експерименти, наблюдување од доменот на жива и нежива материја. Тоа треба да бидат едноставни работи во кои ученикот ќе биде доведен сам да го направи заклучокот, значи да не му се наметнува и пак нели ќе повторам улогата на професорот треба да биде минимална. Така, поттикнувач, слушно да биде заведен. поттикнувач, а ученикот да наблюдува, сам да донесува заклучоци. Бидејќи успехот на децата, односно на луѓето, започнува од мали нозе, на која возраст веќе почнувате да ги насочувате децата во она област во која што ќе откриете дека имаат потенцијал и би можеле да бидат професионални успешни во еднина? Puisque la réussite à l'école commence dès le plus jeune âge, quand est-ce qu'à l'école française, vous commencez, je dirais, à diriger les élèves vers la matière qui les intéresse le plus? Alors ça, c'est une question qui
qui fait débat parce que quand on est habitué à un système, par exemple au système anglo-saxon, on sent des différences. Globalement, nous, les élèves s'orientent plutôt à la fin du collège. Il y a un tronçon commun, une formation commune jusqu'à la fin du collège. Значи, кај нас во Франција, и мислам дека тука е разликата со англосаксонскиот образовен систем, децата имаат општо образование и тука некаде кон крајот на, да речеме, 8-9 оделение, полека почнува насочување, благо насочување. Така. Voilà, donc c'est à partir du lycée en fait que l'élève fera le choix du cursus plutôt scientifique, plutôt littéraire ou plutôt économique qui conduira vers ses études Во supérieures. гимназијата, почнувајќи од прва година, тука е, да речем, местото каде што ученикот ќе се насочи дали ќе оди во, да речеме, литературна област, дали ќе оди во економијата, дали ќе оди во Така, значи средните училишта се всушност тие кои што ги даваат професионалните насоки. И уште едно кратко прашање, дали и во средните училишта ќе се воведе забрана за мобилни телефони во Франција? Est-ce que donc l'interdiction d'utiliser le portable, c'est aussi valable pour les lycées en France? Alors, les lycées ne sont pas concernés par la loi, mais les lycées peuvent, dans leur règlement, inscrire cette loi pour leur établissement. Во Франција, значи, законот не се однесува за средните училишта, меѓутоа секое средно училиште, како и секое училиште во Франција, има задолжение од Министерството да направи внатрешен правилник училишен и имаат право во тој правилник тоа да го стават, иако не е дел од законот. Ви благодарам што денеска бевте дел од 0N+, на вистина интересен разговор. Постојано во Македонија се зборува дека треба да се направат некакви промени во образовниот систем. Еве, позитивното француско искуство може да се искористи, а ова со мобилните телефони е на вистина еден одличен чекор кој што треба да го применуваат сите земји. Се гледаме повторно во некоја друга пригода, следно ќе зборуваме за предучилишна возраст и за градинките. Се надевам дека наскоро ќе видите наши гости. Ви благодарам. Мерси beaucoup. Merci beaucoup. Тука го заокружуваме денешното издание на магазинот за родителство 0N+. Се гледаме секој работен ден во рамки на утринската на Телма. Пријатно.